Пратениците да имаат поактивна улога за детските права, бара Меѓаши. Од првата детска амбасада апелираат народните избраници да покажат поголема самоиницијативност, бидејќи од законските решенија зависи реализацијата на правата на детето. Лично не сум задоволен од ангажманот на пратениците, затоа што само седум седници директно се посветени на детските права, тоа не е ни една третина, 27%. Или пак само во шест предлог закони од тие вкупно 40 седници, тоа е 15%. Тоа значи дека мандатот на следните пратеници треба да биде поголем и проактивна улога да имаат и да не очекуваат да предлагачи се јават само владата или министерствата, туку и самите пратеници, кои се народни пратеници и избраници, да го стават во фокус детето и детските права. Неколкугодишните истражувања покажуваат дека на ова поле нема позначителен напредок, а не помогнале ниту обуките на пратениците, кои биле организирани за тие да работат поквалитетно во унапредувањето на правата на децата. Во најголем дел, Комисијата за труд и социјална политика, како и Комисијата за образование, наука и спорт, директно ги адресирале детските права, додека Комисијата за здравство во главно ги дискутирала индиректно. Она што е битно е дека најголем напредок при примена на детските права може да се забележи во Законот за основно образование. Меѓаши очекува да се забрза процесот за донесување на Законот за средно образование, со кој ќе се овозможи право на учество и организирање на учениците по примерот на Законот за основно образование. Меѓу другото, се бараат и измени на Законот за семејство за воведување заедничко родителство во интерес на потребите и правата на децата.